само 4% од анкетираните компании се изјасниле дека се дел од вредностните синџири на компаниите од слободните економски зони, 6% обезбедуваат одреден тип на услуга, 13% се изјасниле дека имаат некаков вид на соработка, 18% бараат можност за да соработуваат и многу високи 59% немаат никаква соработка и не превземаат конкретни мерки за надминување на ваквата состојба. Од анализата евидентно е дека 23% од компаниите остваруваат некаков тип на соработка во најголем дел на услуги и друг вид на соработка, која во никој случај не е од типот на стратешки добавувач на компаниите од слободните економски зони. При анализата на секторската распределба на компаниите со они од слободните економски зони, ситуацијата малку се разликува од општата слика. Оние 4% на компании кои се дел од вредностите синџири на зоните, градежниот сектор учествува со 6%, другите сектори со 5% и земјоделскиот сектор со 3%. Сите видови на дејности обезбедуваат логистика во обсек на најниските 3% во земјоделството до највисоки 9% во туризмот. Текстилниот сектор е различен преку обезбедување на друг вид на соработка со високи 32%. Одговорите на 77% од испитаните компании кои се изјасниле дека немаат соработка и разгледуваат можности за соработка, се рангираат највисоко и се разликуваат од сектор до сектор, односно 87% во земјоделството, 83% во ИКТ, 76% во градежниството и 76% во туризмот, до 63% во текстилот. Гледано од аспект на големина на компаниите, 58% од големите компании во 2018 година немале никаква соработка или само ги разгледувале можностите за соработка со компаниите во слободните економски зони. Процентот на испитаните компании кои не соработуваат или кои бараат можности за соработка, значи се движи помеѓу 78% и 80%. Големите компании имаат највисок процент од вредностниот синџир на компаниите од слободните економски зони со 10%, додека овој процент кај малите компании максимално достигнува до 5%. Големите компании исто така учествуваат со највисок процент на логистичка поддршка на компаниите во зоните со висина од 10%. Од статистичките податоци може да се заглучи дека големите компании имаат најдобра соработка со компаниите од зоните како партнери, кои може да обезбедат доставување на договорените стоки и услуги на времено и со стандарден квалитет. Она што би сакале да го истакнеме, доколку имаме евидентен тренд на зголемување на бројките на извоз од 2018 година, кој во 2018 година учествуваше со 40% од вкупниот извоз на државата од 5,86 милиарди евра, потребно е да се интензивираат сите активности и да се фокусираат сите програми за поддршка во насока на зголемување на соработката на домашните компании со компаниите странски инвестиции. Очекуваме подобрување на состојбата во иднина со стабилен деловен амбиент, погоден за инвестирање и користење на средствата предвидени за технолошки напредок на компаниите, како и заложбите за интензивирање на оваа соработка со новите странски инвеститори и со квалитетни домашни добавувачи. Ви благодарам.